Ноќва во 4 часот и 5 минути во полициската станица Ресен било пријавено дека на регионалниот пат Макази Маркова нога пред село Подмочани Ресенско патничко возило Мерцедес со ресенски регистарски ознаки управувано од АР 45 годишен од Ресен излетало од патот. Од здобиените повреди на местото починал возачот АР, а смрт констатирал лекар од ДИТ на медицинска помош. Увид извршиле екипа од полициската станица Ресен и јавен обвинител.